Иако Уставот и Законот за употреба на јазиците им овозможуваат на студентите да полагаат правосуден испит и на албански јазик, министерот за правда Игор Филков, јавно покажувајќи шовинистички и националистички ставови, без никакви аргументи не го дозволува тоа, обвини пратеничката од Европскиот фронт Дијана Тоска од собраниската седница за пратенички прашања. Заборавате дека албанскиот јазик ќе се врати на нула, тоа нема да го дозволиме, продолжи Тоска, критикувајќи го и Влен дека молчи и се повлекол пред ова, како што рече, уставно прекршување. Në mënyrë të prerë, pra, keni deklaruar se nuk do të lejoni mbajtjen e provimit të jurisprudencës në gjuhën shqipe, edhe pse 385 studentë të Fakultetit Juridik kanë nënshkruar peticion dhe kërkojnë që ta japin në gjuhën shqipe. Kjo nuk mund të injorohet. Ku bazoheni ju në këtë vendim? Në cilat ligje dhe cilat nene? A është kjo tendencë, edhe një herë po ju pyes, apo projekt për të përjashtuar gjuhën shqipe dalëngadalë nga të gjitha institucionet shtetërore? Si mundet që pikërisht ju, si ministër i Drejtësisë, të merrni vendime të tilla duke mos u bazuar në asnjë argument të qëndrueshëm? Уставот и законите важат подеднакво за сите и времето на националроманизмот е завршено, одговори министерот Филков. Тој додава дека прашањето на кое денес треба да одговори ДУИ е што направила за 20 години во власта, повторувајќи дека законот за јазиците не овозможува полагање на правосуден испит на албански јазик. Во моментов можност за полагање на друг јазик освен македонскиот не постои. Затоа што правосудниот испит е стручен испит, а не е управна постапка, и тоа на вас ви е многу добро познато. Дали е некој националиста или не, говори ова уверение кое што е двојазично и е потпишано од мене овде лево доле. Секој еден што побарал во Министерство за правда, тоа било дозволено. Така ќе остане и во иднина. Филков одговорот го заврши со порака дека воопшто не се плаши од најавите за кривични пријави против него. За неговиот одговор, пратеничката Тоска рече дека воопшто не е задоволна, обвинувајќи го за пристрасност за постапката која според неа лесно може да се спроведе.